А зошто вие сте помалку криви моментално, па се кандидирате за претседател од останативе што се во вакво во СДСМ? Не чувствувате одговорност за изборниот резултат? Како член на СДСМ, како носител во изборна единица, апсолутно дека чувствувам одговорност за секоја победа, односно пораз, се извинувам, исто како што чувствувам горда кога Социјалдемократскиот сојуз на Македонија доживува некоја победа. И тоа било така и во претходните изборни циклуси, кога не сум била дел од структурите, кога не сум била дел или не сум била носител на некоја позиција, тоа едноставно доаѓа самото со себе, кога сте член долго време и кога сте активен во политиката и во политичкиот живот, односно во политичката партија. Зошто се кандидирам наспроти овој резултат? Затоа што ако се направи па и некоја Одговорност ја носите, ме разбирате, поради тоа неколку пати се обидувам да го преформулирам прашањето, Ако зборуваме за тоа каква одговорност носам, тогаш јас слободно би рекла дека носам можеби и помала одговорност, ако сега ја мериме одговорноста, многу помала одговорност од некои од носителите исто така на функции, кои подолго време биле носители на државни функции, а потенцијално се кандидати.